Не. Сакам само да кажам дека за техничкиот премиер дискусијата ќе се води тогаш кога ќе дојде моментот и апсолутно сметам дека тоа занимавање со прашање кое што мислам дека е техничко, ни го троши времето и енергијата. Фокусот сега мора да ни биде на работи кои што опозицијата како да сака да ги одоговлечи. Јас спомнав НАТО дека било точка на наша кохезија, меѓутоа членството во НАТО значи и наши обврски кои што сме ги превзеле. Значи во еден момент ратификација на НАТО протоколот, значи измени во законот за одбрана, значи измени во законот за служба на армијата. Јас очекував и очекувам дека ВМРО-ДПМН нема дополнително да става сопки на тој успех кој што го издействувавме, членство во НАТО. За жал, добивам само молк на прашањето дали двотретинскиот закон за одбрана ќе го поддржат или нема да го поддржат. Мислам дека на јавности е преку глава. Од реченици кои што ги слушаат од ВМРО-ДПМН, а после тоа не се проследени со ниту еден чекор. Не можеш да бидеш за НАТО, а после тоа да не гласаш за измени кои ќе го овозможат нашето членство. Не може да бидеш за членство во НАТО и во Европската Унија, а на секој чекор каде треба двотретинско мнозинство, да го спречуваш, да го блокираш, да го невозможуваш. Не може да зборуваш за реформи за Европска Унија, а пола од реформите за медиумската сфера да се блокирани заради Комисијата за избори и именување. Тоа е таа разлика помеѓу зборувањето за ЕУ и за НАТО и работењето за ЕУ и за НАТО.